кризата враќа некоја енергија во секторот. Граѓанското општество, не, стварно нескромно ќе кажам, е место во кое што, барем во Македонија можам да зборам, окупирало некаква интелектуална, еманципаторска сила. Во граѓанското општество е другата Македонија. Таму се паметните луѓе. Знаете, кај нас не секој паметен човек останува на факултет да работи. Тоа се исто така коруптивни простори, за разлика од други контексти, кај нас граѓанското општество ги екипирал овие паметни, високообразовани луѓе кои што носат еден, ајде условно да кажам, поинаков патриотизам во себе. Тоа сме оние кои што останавме во оваа држава и ја сакаме оваа земја и сакаме оваа земја да направиме подобра. Е, сега дека сме сами и дека сме истурени напред во овие така наречени културни војни, да, тоа се чувствува. Меѓутоа и граѓанското општество беше заспано во еден момент, заспано во таа грантова, донаторско, институционална идила. Па се бавеа со состанокчиња со овој министер, оној министер, оваа локална самоуправа, онаа локална самоуправа, се додека не се појави оваа криза. Јас чувствувам налет на страст и политика во секторот и мислам дека тоа е многу важно.